cu plăcea, să aștept că se udășa. Blaženi se, milostivite, să aștept se pomilu. Продолжуваме со озвучување на оваа книга Времето на скрбизнот, која е напишана за 10 години театар Скрби Утеха. Значи 98 година театарот е возобновен, 88 година, која отвара некои состави ни се што поминувал Скрби Утеха како возобновен Војденов театар. И како системски се работела со години цензурата во македонската култура. Така што ова денеска се случува, денеска сме 2022 година, е само, како да кажеме, врв, финале на еден процес на уништување на Македонија, како земја што е пишана библиски во Светото писмо заедно со Израел. Ердовиот избор, 27 страна, на театарот од секогаш му недостасувал организатор кој освен занаетски и духовно ќе се врзе со Скрби Утеха. Едно време Ердоан Максут, тогаш беше во Турскиот театар, денеска е во театар комедија, ја бркаше таа работа. Одевме по предпријатија, по гимназија, имаше во него упорност на Сизив, по туркањето на каменот угоре, но пустата гравитација го враќаше назад. Значи, лепиме плакати за театарска представа, Ердо, и јас го прашувам, Ердо, зареми, кога ќе имаш 40 години, ќе лепиш плакати? Јас не, одговори со неговата насмевка. Тажно е тоа, господа, двајца актери, покрај тоа што не се платени како што треба, организираат и создаваат театар со духовна специфика. Ете тоа сакам да го кажам, општеството да се прилагоди на граѓанско-духовните иницијативи. Потоа Ердо се зафати со приватен обид да го подобри собствениот економски статус. Работеше како реклам, продаваше производи одредени. Зарем тој толку не му е потребен на театарот воопшто. Јас повремено се уште подлепувам од плакатите. Во пауза од преписките со Министерството за подеден култура, под два тортура, под три цензура. Изберете го вистинскиот збор, драги театарски пријатели. 28 страна помеѓу Кралството и Конјот. Ја озвучуваме книгата Времето на скрбизмот, издадена 98 за 10 години театар Скрби Утеха. Го работам монолошки Шекспировиот Ричард Третиот. Дорека го чекам Владо да се појави во салата, се нафаќам да си поиграм со Хамлет. И тој сум го работал. Се разбуди тажниот принц, засвире музиката на метафоричниот јамб, занес, вознес, задоволство. Замислете си, последен пат сум го играл на 12.10.93 на еден фестивал. Значи, година и два месеца не се доволни да се заборави текстот. Е текстовите кои се паметат со години. Ако се споени во твојата, не само во телесниот тел, туку и во душата. Имаме сличен случај со Келавата П. Не ја играме по 5-6 месеци и оп. Со 15 минутна проба пред настапот влегуваме во незаборавно патување од Јонеско до нас, преку публиката и назад. Некои представи штом ќе ви прираснат за срце, не се бришат од меморијата на душата. Колку ли е богат тој индивидум, таа душа која во себе ги содржи Хамлет, Ричард Трети, Отело, крал Лир или Макбет, самата помисла е убаво чувство на поинаков начин да се доживува светот, господа и дами. Кој сме ние? После чекајки го Годо, навистина дојде еден човек. Може би така ни било пишано, изгледе како навистина да сме го чекале. Тоа беше таткото на Кети Дончевска, која играше во тој Годо. Самиот се понуди да ни биде организатор, продуцент, односно директор на Културен центар Скрби Утеха. Зборуваше за своите замисли со некој чуден вознес. Го гледам и си мислам, или ќе не биде, или не ќе не биде и бидна. Потоа отидовме на гостување во Албанија и во Шведска. И до ден денес одигравме 27 представи со ние и се уште ќе играме. Ете, ние сме театар на самофинансирање. Ние не добиваме плата глумците. Мораш да спечалиш.
Чекањето на Годони донесе еден човек, или тој дојде самиот, се едно. Во контекстот на чекањето никогаш не се знае каде почнува представата и каде завршуваме ние. Каде завршува представата, а каде почнуваме ние. Тоа се токму реплики од таа представа ние. Се обидувам да ви прераскажам токму за тоа кои сме ние. 29-та страна, дилемата на Ристо Шишков. На еден театарски фестивал, што го носи името на кутриот актер, кој му ја забрануваа сцената и го преснимуваа на целулоидот, стана муабет, трибина за односот театар-власт. Станав велам дека судбината на овој на сликата, покажувајќи на неговиот голем портрет на цидот, ни е доволна опомена дека власта не смее да се меша во театарот. Потоа зема еден збор наградуван актер на поранешните простори и ми одговори дека штом власта дава пари, мора да се меша во театарот. Но чии се тие пари? Кои таа ги дава или не ги дава? Добро прашање. И ете како тој може би, ги добива сите тие своји признанија со мешањето или без него. А портретот на анатемисаниот актер стои над зидот, гледајќи не со лутите очи. Овој најнаградуваниот зборува, не се сите актери со исто срце и душа. Ете и тој Шекспирот не бил дворски, туку патувачки актер, господа, иако денес му го додадува на кралски театар на она Шекспиров. Театарче, оп, лапна наградичка, ичка, мичка, со шарена, ес, птичка во кафесче. Изводокот представата ние, којато дека траја денови на Ристо Шишко фестивалот во Струмица, се играше представата да скрби утеха во Малме, Борос, Гетеборо во Шведска. Инаку сигурно не ќе беше таму заради мешањето. 30-та страна, озвучуваме времето на скрбизмот, трите молка на В.В. Мајаковски. Со дрвеница на Мајаковски работата одеше тргни и застани. Баш тогаш беа во ек предизборните понуди. Актерите на една проба се раскараа за политика. Си отидоа 20, дојдоа други, се сеќавам пред влезот во МКС, молам еден актер да не си замине 7 дена пред премиера. Го убедив некако, но сега другиот спротиставениот си оди. Изборите внесоа раскол кој директно се одразуваше на представата. За прв пат помислив дека нема да излезе представата од како драмуваме со скрби утеха. Но слава ти Господе Исусе Христе, се мина добро. Премиерата се отвори како што треба. Представата е актуелна, комуницира со асоциации, деке повеќе луѓе сакаат да ја гледаат повторно. Сличен симптом како келавата. Полемизирав со еден критичар во еден неделник, му одговорив на напишаната критика, а тој не. Александар Джуровски вели дека се случиле три молка на премиерата. Радоста на играта ја убива ветото на тројца актери, дека ако не им ги исплатиме хонорарите, нема да играат представата, а нам хонорарите не ги држи Министерството за култура. А нам не ни ги испратило нашето најмило собеседниче Министерството за култура. Но мина и тоа со добра мисла, драга публико. За традицијата на нацијата. На еден театарски критичар му срочив одговор на неговата рецензија за нашата премиера. Тој пишува за театарот од неговото создавање, со двопремиерен молк последниве години, и сега прв пат му одговараме. И се би било во ред да не ми е скратен дел од текстот на мојот одговор во Весникот. Како е тоа можно, се чуди една колешка професор. Не знам и велам, може би е тоа национален обичај. А ако е тоа така, тогаш добро е да се одржува обичајот и да се негова традицијата. Тоа е битот на еден народец или притисокот врз него. Брат за брат, театар за пари, 331 страна. Седиме во една фирма со Слободан, кој тогаш беше директор. Го чекаме спонзорот во договореното време. Ладно е. Од соседната канцеларија допираат муабети 500 000, 250 000, 100 000, 300 000 се работи за девизи.
Ние двајцата го чекаме спонзорот, говорникот од соседната канцеларија разговара на телефонот. Час зборува бугарски, час српски. Се е едноставно кога се работи за пари. Нема никакви проблеми на идентитетот и на едните и на другите им се обраќа со братни. Се јави спонзорот, не викна назад во соседната канцеларија, влегуваме таму, со слово него го нема. Секретарката ни вели, отишол некаде. И што сакаме ние сега, кога не сме му братни и кога се обидуваме да докажеме дека материјалното не може да доминира над духовното. И на вистина, кој му е брат на актерот? Добро прашање. Друми ме таа театарска ноќ, 31 страна. На избрканиот актер му пукна филмот. Го наваса некое разнебитување и се опи. Ја ослободи собствената подсвест. Потоа го сопре театарскиот автобус кој ја возеше публиката во театарот во Стоби. Таму пред 2000 лета господови македонците го играле Еврипида. Автобусот сопре влезе нашиот јунак, избрканиот актер, на првото седиште веднаш до возачот го пресетне еден од непознатите театарски директори и магови македонската култура, чие што презиме во сценските дејности е носител на една цела дузина активисти. Директори, актери, драмски пишувачи, режисери, цела една чета од ист сој. Вие сте кондуктерот, му рече нашиот јунак избрканиот актер на директорот. Не дека не го позна. Нивните судбини и овој пат се преплетеа, стари си беа знанци. Магот го гледа, не му се верува на ушите. Избрканиот го фати за глава во голото му чело и го бакна, држејќи го за главата. Магот се вцрви како ракче. Автобусот беше полн со театарџи, избрканиот седна 2-3 седишта зад него. Седиме со Весна, мојата сопруга прва. Му го премеруваме зборот, а тој јавнат на својата подсвест. Ослободен од стегите, не запира, дроби, разглобува, крши, прекршува и ја кажува според нас вистината за македонската театарска состојба. Пред него се стуткал директорот на младиот отворен театар. Од другата страна ги ококорил очите. Господи Исусе Христе. Уште еден театарски критичар кој пишуваше за нас од почетокот имаше двопремиерен молк. Зад нас уште некој од тајфата театарџи, а најнапред бакнатиот чело, театарскиот кондуктер. Зборува избрканиот, тие се стуткали и молчат, ги фатила некоја јанза да не го бодне уште повеќе подсвеста и тие да минат како театарскиот мак. И така пристигнавме во Стоби. Се разбира, го гледавме Еврипида. Јас ги љубам актерите и не можам да ги вреднувам. Но таму на голината со рацете во варта Шекспировиот актер кој одзатнува шахти, кој го одзатнуваше македонското театарски шахти, се расширил доволно длабоко, продрел доволно широко и со актерската сила духовна Исусова во високото, го чествуваше Еврипида преку својата театарска вера. Не, драги пријателчиња, кога пишував за шахтите, мислев на патеката од Калта за звездите. Кутле е актеровата душа. Буквата Ш не е само во контекстот на Шекспир. Нам повеќе ни прилега сонцето. Напуштајќи го тоа свето место во автобусот за накај дома, веќе со врзана подсвест, избрканиот македонски актер подотрезнет во дребна молчеливост. Дури сега на оние од предните седишта им лекна. Тешко е бремето на вистината. Друми ме таа театарска ноќете, тоа беше скрби утеха. 32-33 страна за театарското јаже. Секогаш кога ќе помислам дали сите сме еднакви пред Бога, ми доаѓа осеќавање што току завршениот студент по актерска игра на ФДУ, како седи во кафулето каршине до изградената зграда, црква. Во недозреана театарска лудост тој тогаш неколкупати ја оскверна црквата. Таа тогаш, недоизградената. Потоа во Лондон, на станицата на подземната железница не собра една група од мормонската црква. Тогаш еден постар човек ни рече дека секој ќе го постигне она што го сака,
Ona pošto kopne i ona za što žive. Deneska znam deka Isus ti dao je pravo na izbor i tatko ta nebesan. Slobodna volja, taka nekako ni reče toj. Dene so vremenska distanca na nastanite. Se povijek je svjesan deka toj čovjek beše ovo pravo. Da li site sme jednakvi pred Boga, pred tatko to nebesan i pred Isus? Se povijek imam potreba da pojdam vo nekoj manastir ili crkva taka na težnato obremenet so nastanot na skvernavenjeto na nedoizgradeniot svet храм. Велат дека вината е дел од судбината. Баба Ванѓа на еден човек еднаш му рекла дека си го влече и јажето зад себе. Јажето на гревот. И така сите ние си го влечеме тоа јаже. Кој како се однесувал, кој што сторил, кој колку имал желба, потреба и љубов да го стори, кој верувал, кој се сомневал, кој грешел. И во тој контекст, во таа насока, навистина сите сме еднакви пред Бога. Со собствената ортома зад себе. Еден ден ќе застанеме пред Таткото Небесен и пред Исус Христос и ќе одговараме за делата и за секој лош збор. 33-та страна. Денеска сум потполно работам духовна состојба. Го освучувам Светото Писме, го ширам Евангелието на мирот. Дилемата на асоциативната П. 33-та страна. На еден алтернативен фестивал кој повеќе се навалува на кај аматеризмот, една критичарка на еден весник рече за келавата П. Убава е представата, штета што никој нема храброст да напише. Му го рече тоа на својот колега. Така е тоа. Оној што од почетоците на овој театар пишуваше, сега не пишува, еден негов ученик на радио тој театарски труд го кажа келавата печенка. Може би толку му фаќа умот. Го среќаваме со Владо и му велиме, што си напишал бе ти? Не сум пишувал, вели. Како бе не си пишувал? Му го повторувам прашањето. Не сум пишувал. Се откажа како Петар. Не го познам овој човек. Лаже кутриот. Од што ли се плаши? Прашајте го лично ако ви се најде на патот. Подоцна во неговата канцеларија ми го покажува текстот за истата представа кој ќе го објави во билтенот на денови на Ристо Шишков. Препокрил дел од писанието со дланката за да не дочитам што пишува подолу. Се направив дека не забележувам ништо долу на хартијата под неговата дланка за секогаш ќе остане дел од неговата дилема. Дека се откажува барем пред нас од она што еднаш јавно го публикувал низ македонскиот тетер. Преку тие невидливи радиобранчиња, беше радиокритичар. Се се содржи во таа асоциативна келава па. 34-та страна, значи го звучуваме времето на скрбизмот. Микроклимата во кичевската култура. Со Слободан Дончевски друмуваме на кај тетово гостивар и Кичево да договараме представи. Во културниот дом или спомен домот Коча Расин во Кичево разговараме со директорот на истиот. Ни вели дека грејниот систем не работи од 1985 година. Имено тогаш во грејните тела некој ја оставил водата преку ноќ, таа замрзнала, кутрата испукале цевките. Значи 10 години и кусур. Сезоната во домот на култура е мај-октомври. Значи во јуни, јули, август и септември, и потоа директорот ни кажува, слаби сме со публика. Епа, господа, 10 години е солидно време за да се изврши анализа, зошто е тоа така. Кутриот Рацин се раскрилува во празната сала, осамена со студените радиатори. Ни преостанува овој избор, да го поправиме парното, или да му нарачаме на Господ Таткото Небесен да го смени времето. Гласајте, граѓани, гласајте, граѓанки, каде и да сте. Изведок од представата Дрвеница од Маяковски, во која театарот Скрби утех играше 12 часа без прекин. Маратон театарски. На 25.12.1995 во киносалата на МКЦ, на театарскиот маратон Мино Угриновски, значи со представата Дрвеница 12 часа. Гласајте, граѓани, по вас сега се случува која една партија што постојано е на власт, ги полни кутиите, тие не се тука, тие гласаат од негде. Некој гласа за нив. 34-та страна. За убавото и грдото. На втората реприза на Дрвеница, некое момиче, чупче, гласно изјавило одвратна представа. Да, тоа е така. Меѓутоа, представата ја одразува нашата секојдневност, нашиот морал, начин однесување. Мејерхолд напишал представата мора да го внесе гледачот во дејството. ЮНЕСКО зборува за соочување на публиката и актерите во актуелен момент,
Majakovski ne тера да се замислиме над нешто што ни се чинело дека е веќе решено. Еврипид, македонскиот драмски автор од Античка Македонија, дека театарот ги врамува обществените конфликти. И во таа насока апсолутно се согласувам со неодвратно. Да или горчливо, како што извикуваат јунаците во Дрвеница, во сцената на свадбата. Иако е тоа така, театарот извршува улога на предупредувачко стакло, светло или не. А замислете си представата да е сладка, без разлика на состојбата на одразот. Да направиме нештото да е поубаво отколку што вистина е. На тие крстопати се губат многу театарски битки по патиштата, по полињата, по изби темни гробни копаат. Рацин раскрилување. Се јавува и има на тоа право откако во раскрилување го откривме Шекспировското во неговиот јазик. И тој е само еден обичен актер како и сите ние. Ке победиме, рече. На лопушник дуваат ветроите на кутриот стар дедо Лир. Дувајте! Дувајте, ветрови! Некој некого бойкотирал некогаш. А патувачкиот актер Шекспир денес го нарекуваат кралски, му го додаваат она кралски пред театарот, кој го носи неговото име. Се е наопаку. Уште еден лажен одраз да се направи она што било поинаку од она што навистина се случило. Во контекстот на македонската култура се сака да се избрише, да се потомори. И се уште нашите соседи, како недозреани постмакедонски идентитети, го прават тоа. Еволуција на театарски отпишуваш, 35-та страна. И озвучуваме книгата «Времето на скрбизмот», издадена 98-ма, за 10 години во Зобновен театар «Скрби утеха». 2 години поред на игрите во Прилеп, еден театарски критичар ми вели дека представите што ги гледа тука не се истите од премиерата. Каква еволуција? Секому кој се занимава со театарот му е јасно дека доколку екипата креативно се однесува кон представата, таа созрева се повеќе низ играњето пред публиката. И некаде на стотата изведба може да се каже дека до некаде е завршена, како што тврди Мејерхолд. Само зошто тога што е критичар не го напише тоа повторно, во гласилото му, драги читатели, јас напишав за оваа представа тогаш, па сега знаете, е поинаку, или му е толку тешко да се побива себе си. Полесно е да се види еднаш и да се знае се, отколку за театарот да се води грижа постојано, како кон творечки процес кој може би никогаш не завршува. Или не ја добива конечната форма, зашто всушност се обидуваат да пишуваат тие театарски проследувачи од само едно гледање, од само едно читање, и тоа на првата изведба, која представата е како едно бебе кое што току се родило. Тоа ви е како за бебето да пишува некој и да го оценува каков човек би бил на 20 или 48 години. Надвор од друмот и од думот. 36-та страна. Слободата како категорија на потребата. Играме во казнено поправниот дом во Идризово. Салата е коча 0 степени Целзиусови. Публика 500 затвореници. Зрачи нивната потисната енергија. Нашата екипа одлично се држи. Воспоставивме врска. Тече еден жив организам, наречен представа, соединување. Публиката се препознава и реагира, се соочува со актуелен момент. Колку жестоко ја читаат представата. Имам чувство дека се им е јасно, немаат страф, немаат што да изгубат, ја објаснуваат ситуацијата со коментари и дофрлања. Тие се најслободната публика пред која сме играле. Тие се послободни од нас, од било кого, доживуваат без ограничување, без ограничување. Тие се апсолутна слобода. Исус вели, спознете е вистината и таа ќе ве ослободи. Нивните реакции кои допираат до нас се звучен запис на она што ние им го предаваме ним. Тие се публика која активно влегува во играта, создавајќи идеален театар, во кој нема поделба на публика и актери, туку се се претопува во една жива, минлива материја на соочување и себе испитување.
После представата долго не можеме да си го објасниме зборот слобода. Ние што бевме дел од актерите на тој отворен театар. Заминуваме од затворот, додека таму останува за секогаш еден дел од нашата театарска состојба. Настанот се случи на 6.12.94. Ке ја споменам театарската фаланга. Слободанска Чичевска, Ида Николовска, Јордан Витанов, Рубенс Муратовски, Сашо Тасевски и Тихомир Стојановски. Се разбира светло мајсторот Благоје Ивановски, музика пушташе режисерот Владо Денчов, директорот на културен центар Скрби Утеха Слободан Дончевски, како и балерините Маја Симеонова и Маја Јовановска. Долу во затворените луѓе седеа и двајца документаристи од македонската телевизија, Тања Битулјану и Никола Т. Калајџиски и театарскиот критичар Гоце Ристовски. Во нивните сеќавања ќе остане неостварената желба сето тоа и на снимен материјал да се документира, да се облагороди со музика, да се монтира и да им се прикаже на гледачите. Зашто нивно е царството небесно? Блажени се оние што плачат, зашто ти ќе се утешат? Блажени се милостивите, зашто тие се помилувани? Блажени се чистите во срце, зашто ти ќе го видат?